Новогодишната трагедија во Кран Монтана се разлеа низ цела Европа. И Македонија има жртва меѓу 40 загинати во пожарот, кој веднаш ни ги врати тажните сеќавања на 16 март и Пулс Кочани. Многу сличности, но и многу разлики на двете трагедии, оддалечени 1700 километри и 9 месеци. Првата разлика е што сопствениците на швајцарскиот бар Ла Констеласион не беа уапсени веднаш по трагедијата. Брачната двојка, Жак и Жесика Морети, се осомничени за кривични дела сосема спротивни од оние кои се користеа во македонската истрага за Кочани. Додека за Пулс веќе се обвинети 35 луѓе за тешки дела против општата сигурност и најголем дел од нив беа уапсени во првите 10 дена по пожарот, Обвинителството во Кран Монтана отвори истрага за само двајца, од кои ниту еден функционер. И тоа за три дела: убиство од небрежност, нанесување тешки повреди од небрежност и предизвикување пожар од небрежност. Двајцата осомничени јавно упатија израз на сочувство до загинатите и жртвите. Тврдат дека ќе помогнат во истрагата и нема да ја попречуваат потрагата по нивната одговорност. Се проверува уште една сличност. Дека газдарицата на барот во Кран Монтана наводно бегала со касата од прометот за време на пожарот. Слични наводи имаше и по трагедијата во Пулс.